почитувани гледачи, добро вечер. Денес ќе проследиме кошаркарскиот надпревар од најсилната македонска лига помеѓу Фени Индустри и Свислион Пелистер. Надпреварот се игра во спортската сала Јасмин пред 1000 гледачи. Во почетокот ќе се запознаеме со составите на двете екипи. Тоа е напад на Пелистер. Милковиќ го предводи со број 13, интернационалецот од Србија. Догојнич. Добра топка и 2:0 за Пелистер. Поени беа тоа за Талевски. Во напад екипата на Фени Индустри. Кол со број 8. Обид за 3 поени. Неуспешен. Скоп на Талевски. Сега Пелистер започнува нов напад. Пелистер има водство 2:0 и можност да се зголеми. Милковиќ ја организира акцијата плеймейкерот на Пелистер. Обид за влез. Нема можност за тоа. Добра асистенција. Тоа е фаул за Пелистер. Прва лична грешка ја прави со број 9 Петрушев. Се извинувам Чековски. Две слободни фрлања за Свислион Пелистер. Реализација 3:0. И 4:0 за Пелистер. Напад на Фени Индустри. Со број 6 Соколов. Прекината играта. Судији на овој надпревар ќе бидат Митровски, Теофиловски и Терзиевски. Продолжува нападот на Фени Индустри преку Соколов. Кол. Добро чуван. Сега беше уште еден неуспешен обид на Фени Индустри. Скок на кол и поени. 4:2. Први поени за кол. Пелистер уште еднаш во напад. Милковиќ. Удар на Талевски погодува за 3 поени. 7:2 за Пелистер. Сега Соколов влегува. Чековски. Кол. Фал во напад, вели судијата. Топка за Пелистер. Можност да се зголеми предноста од 5 поени. Ѓорги Талевски ќе го изведе овој фал. Гојнич. Асистенција. Дали немаше фаул? Топка за Фени Индустри покажуваат судиите. Сега Прековиќ го изведе фаулот во напад Фени Индустри. Прековиќ. Уште еден неуспешен обид на кавадарачката екипа. Биеше Чековски. Милковиќ. Гојнич поени. Први поени за Српскиот интернационалец. 9:2 за Пелистер. Соколов. Добро му беше одземена таа топка. Контранапад на Пелистер. И реализација на Гојнич. 11:2 за Пелистер. Се разбира, тренерот на кавадарачката екипа Рајковиќ бара тајм-аут.
добра серија на Пелистер, одличен почеток на надпреварот против силниот шампионот Фени Индустри. Пелистер, прочем и во првото коло славеше победа во Куманово, исто така на гости. 11:2 покажува семафорот на 6 минути 35 секунди до крајот на првата четвртина. После паузата Соколов го предводи нападот на Фени Индустри. Кол. Прековиќ. Сега Чековски, дали немаше контрафал? Сепак судиите велат важат поените за Чековски. 11:4. Први поени на познатиот македонски кошаркар. Во напад Пелистер. Имаме позитива од плюс 7. Милковиќ. Обид да се проигра Ѓорди Талевски. Беше запрен со фал Ѓорди Талевски. Талевски. Дукараджовски. Засилувањето од Исланд. Милковиќ. Гојнич. Одличен влез. Четврт поен за Гојнич. 13:4. Повторно 9 поени предност за Свислион Пелистер. Одличен старт на битолската екипа. Нагости во салата Јасмин. Кол. Сега се бараше Чековски. Поени за Чековски. 13:6.